сонувачите за македонската кауза. Крајот на векот се уште крие неодгатнати тајни. Од небеските сводови почиваат оние кои ги дадоа животите за самостојна Македонија. Тука, во нем спокој, ги грее земјената покривка. Само тука македонците се заедно и само тука македонците намира го сонуваат својот сон за самостојна Македонија, додека скрбеа за неа низ целиот 20 век. Човекот што ја објавил на Европа културен надпревар меѓу народите. Тука лежат неговите мошти. А бил великан кој сметал дека за Македонија е најдобро културно да се наспреварува со народите на светот. Запомни го тоа. Тој е тој. Боце Делчев. Ја завршувам приказнава за македонскиот 20 век, враќајќи се на почетокот. Стоиме во нем разговор. 3 поколенија македонци. Стерната во окото на стариот човек сега многу убаво ја разбирам. Повторно доаѓа зборовите на таткото. За да се пишуваме македонци, крвавеле мажишта. За името македонец се крикало и се пекало. За Македонија брат на брата рака кревал. За Македонија биле оставани невести на прва вечер. Другар од другар се делел кога е бранел својата вистина за Македонија. Помнија думата, велеше старецот. Во радост и во срклет, во добрини и во искушенија, гордост е да се родиш и да умреш за Македонија. Јас помнам, требаше ли толку силно да не се разбирам и да не се разбираме за да се засакаме вистински. Збогум 20 веку. Добро утро, Европо! Ти ја испраќам мојата наивна, бескрајно наивна, но зато длабоко искрена надеж.
Pa ja som znao